50 новогодишни пакетчиња денес беа доделени на дечињата од детската градинка во село Таринци и 17 за дечињата со посебни потреби во Основното општинско училиште „Ванчо Прке“ Штип, од страна на Офроад клубот и мотоклубот „Рајдер“ во Штип. Ваквата организација со цел предновогодишно се изненадат дечињата и учениците, но и да се практикува еднаквоста помеѓу истите на дело. Од страна на клубовите велат со ова тие сакаат да истакнат љубовта која е неопходна за помалите и да им ги честитаат божиќните празници. И додека ваквото ремек дело претставува задоволство од страна на клубовите, од друга страна истото предизвика многу среќа и радост кај дечињата, кои пријатно беа изненадени во денешната посета на клубовите. Покрај денес, доделување од нивна страна ќе има и во наредните неколку денови. 80 пакетчиња и утре ќе израдуваат дечиња од градинката во населбата Баби во Штип и 20 на детското одделение во Клиничка болница Штип. В сабота на 28 декември на Штипската едносмерна ќе бидат доделени околу 600 пакетчиња, а истото ќе се изврши од 15 часот. Како што посочија тие, ова претставува поттик за поголеми акции и организации од ваков карактер.